Дали имате бекап варијанта со оглед на тоа што станува збор за дотрајани енергетски објекти стари повеќе од 40 години, дека можеби во таков период во зимски услови, кога потрошувачката е зголемена, дека можело да се случи како со рек Битола-Вани? Која е бекап варијантата, што може да се очекува, да се превземе, а да не останеме да се помине без рестрикции? Значи, капацитетите тие што се. И сите знаеме дека во каква кондиција се капацитетите. Имајте во предвид дека рече 40 години се стари, значи блоковите и во Осломе и во Битола. Во однос на бекап варијантата, значи затоа е важно многу да се усвои таква уредба за прогласување на енергетска криза. Зошто? За да не дај Боже да се случи некаква се хаварија во некој си блок од Битола, од Осломе или пак не може да функционира ТЕЦ Неготино, да се направат интервенни набавки од страна на ЕСМ, а тоа може да се направи само со средства кои ќе се дадат од страна на буџетот на владата на транспарентен, на отворен начин. Ако се враќаме назад, вие знаете дека ние одржавме пресконференција заедно со директорот на ЕСМ, каде што ги објаснивме сите трошоци што се направени претходната зима. Почнувајќи од набавка на електрична енергија, на отстапки кои биле направени во тоа време, во делот на мазутот, во делот на јагленот, во делот на оперативните трошоци и слично. Значи, бека варијантата е само интервентно да се интервенира, се со цел тоа, значи да се покрива, а воедно да немаме рестрикции и за стопанството и за граѓаните. Најголем дел на струја не се направи во изминатите месеци. Заради тоа што покривавме 100% од потребите на универзалниот снабдувач, која ни една држава во регионот не го направила, и тоа би требало вие новинарите да го кажете јавно, што така е. Најголем дел од експертите по енергетика коментираат дека како ресорно министерство и како влада не преземате ништо и дека давате само декларативни изјави, а сте имале можности и време. Ова го правите со цел одредени фирми кои што се појавиле сега на пазарот да може да испрофитираат на сметка на грбот на граѓаните. Кои се тие фирми? Па не знам, тоа најверојатно вие ги знаете. Ова е коментар на најголем дел од експертите по енергетика. Значи, ЕСМ, колку што знам, ја 100% во собственост на државата и ЕСМ ги покрива 100% потребите на универзалниот снабдувач. Не верувам дека никои приватни фирми го снабдуваат универзалниот снабдувач. Согласно закон, само ЕСМ има право да го снабдува универзалниот снабдувач со одлука на владата, пошто ги покрива 100% од потребите. Ако мислите на тие експерти кои се и во политиката исто така, тие, значи, колку што знам, ја и шпиц кандидати биле, но најверојатно се во обсад. Господин Беслимовски, дали ќе има нова цена на горивата? Да, денеска ќе има нова цена. Денеска ќе има нова цена на горивата, дизелот ќе се намали за 2 дена. Значи, уште еднаш се потврдува тоа што го кажувавме во изминатиот период. Регулаторната комисија за енергетика работи по правилник, по методологија јавно објавена. До 2019 методологијата по која што се формираше цената на нафтените деривати беше таен документ и не смееше да се објави. Определуваме цена посебно за секој нафтен дериват врз основа на цената на секој нафтен дериват на берзите и понатака тоа ги додаваме трошоците кои што се однесуваат на државата. Значи, најголемо влијание има цената на бензините, цената на дизелот на берзите и курсот на доларот. Така да, тоа што се случување на берза, регулаторна комисија за енергетика ги рефлектира во своите одлуки. И сега јас очекувам дека тие кои што неколку од нас не ставија на билборд, треба да излезат и јавно да се извинат и да кажат дека повторно, како многу пати до сега, лажеле и не ја кажувале вистината. Регулаторна комисија за енергетика определува цена на нафтени деривати врз основа на цена на нафтени деривати на берза и курс на долар. Ако некој мисли дека во Македонија има своји резерви на нафта и можеме ние сами да си правиме цени, јас го отстапувам моето место, нека прави цени како што смета од собствено производство на државата. Најверојатно секогаш околу Свети Николе кажуваа дека има и гробот на Александар Македонски бил, и нафта дека имаме. Верувам дека нешто конечно ќе најдат и ќе помогнат на граѓаните. А во Битола при вас се донесе нова цена на правилник? Да. Како се моментално
актуалните податоци? Па како што гледате во изминатиот период, цената на гасот повторно е над $2000 за нормален метар кубен. Споредено со минатата година тоа е 10 пати повеќе. Затоа апелираме во изминатиот период дека една од опциите за да може да ја стабилизираме цената е доколку работи тето, бидејќи на тој начин се намалува притисокот врз крајната цена. Реално колку би требало да се зголеми? Па реално ако гледаме колку би требало да се зголеми, со овие цени на природниот газ е нешто над 150%. Господине Петришев, зашто се уште нема тендер за избор на компанија за структурен? Може само напред да Значи, РК и Министерството за економија информирала владата согласно Законот за енергетика, значи Генералниот секретаријат веќе го подготвува текстот на објавата и најверојатно наредните денови ќе биде објавено. Меѓувреме е донесена одлука ЕСМ да направи дополнителни 3 компании кои ќе се занимаваат со дистрибуција, производство и снабдување со топинска енергија. Не, само ще го прашам. ЕСМ зема 100 милиони евра. Дали има потреба од дополнителни финансиски средства, ако се знае дека 170 милиони беа потрошени за 2 месеци зимава, цените беа многу пониски отколку сегашните, и дали има потреба од уште еден ребаланс на буџетот за да се обезбедат овие финансиски средства? Значи, првично 100 милиони евра не се обезбедени директно од буџетот на државата, се обезбедени преку заем кој е договаран со ЕБОР, се со цел да се вбризнува средства директно во ЕСМ и тие да бидат користени во текот на целата година. Јас не верувам дека би требало да има дополнителен нов ребаланс на буџетот, заради тоа што веќе сите средства се предвидени во соодветните ставки на буџетот и во делот на новите мерки кои ќе ги имаме за граѓаните, за стопанството, но и во делот на справување со енергетската криза. Само ще едно прашање, има конкретни мерки за штедење на електрична енергија, како што го направија западните држави, или пак само ќе останеме на апели за штедење кон граѓаните, бидејќи институциите знаеме дека и навечер Па, следат конкретни мерки е воведување на блок тарифи од страна на регулаторната комисија за енергетика. Ако треба дополнителни мерки, секој дека ќе се донесат, но најверојатно тие ќе бидат во вид на препораки до граѓаните, до стопанството. Господинот Реджепов, само можете Да продолжиме со состанокот. кратко само во однос на законот за граѓање, бидејќи беше спомнат господинот Ергишев, во која фаза е истиот, дали Значи, е... да, благодарам. Значи имавме одлична состанок денеска по однос на тоа што го спомна господин Ангижев. Веќе ние се договоривме конкретно да ни достават како предлози и ние како министерство ќе постапиме што поедноставно да ги правиме тие процедури по однос на тие енергетски капацитети. Значи ние сме во фаза на подготовка на законот за градба и во ова кризна состојба, односно енергетска состојба ќе излеземе во пресвет како министерство за транспорт. Успеете да го донесете тој Да, закон, бидејќи е клучен меѓу законот за легализација на дивоградби. Тоа е друго прашање, бидејќи имавме заклучок дека ќе има надзорна расправа по однос на овој закон, а за законот за измени и дополнување на законот за градби, мислам дека ќе успееме да Благодариме на сите. Фала за интересот, пријатно.